Националната установа Завод и музеј од Битола и Меѓународната ликовна колонија Де Ниро преку потпишување на меморандум ја официјализираа својата соработка. Иако нивната соработка, како што истакнаа, трае веќе долги години наназад, со денешното потпишување и официјализирање се отвора пат кон проширување на соработката во иднина. Потпишувањето на меморандумот доаѓа во пресрет на утрешното отворање на изложбата на ликовната колонија Де Ниро. Колонијата Де Ниро ја сметаме дека е дел од културното наследство на Битола и со таа цел го потпишуваме денеска овој меморандум, со кој што ја воспоставуваме нашата понатамошна соработка и официјализираме сето тоа, на начин што нашата установа ќе му ја понуди целата стручна помош и просторот кој го имаме за традиционално секоја година да си организираат отварањата и текот на изложбата од делата кои што ќе бидат создадени секоја година со колонијата Де Ниро. Во иднина предвидено е потпишување на меморандуми од ваков вид со сите останати ликовни колонии во градот, како и малиот битолски Монмартар, со цел да се зачува културното наследство кое Битола го поседува. Ова е признание од страна на музеот, јас го сваќам како признание од градот Битола за се она што го работевме овие 12-13 години. И затоа во овој момент нема да кажам за колонијата ништо, но сакам да изразам благодарност до господинот Зоран Алтипармаковски за неговата визија и за дадената рака, која ќе искористиме многу добро и ќе направиме многу работи заедно и во нашата понатамошна соработка. Со предвидената конзервација и реставрација на зградата на Заводот и музеј во Битола, планиран е простор кој ќе биде своевиден ликовен музеј на Битола. Со тој план е опфатено, значи, проширување на постојната музејска поставка, која што е негде од 571 метар квадратен, би ја прошириле на 1200 негде отприлика. Да ја комплетираме цела музејска поставка и да оформиме современ галериски простор во поткровјето на зградата, негде со големина од исто околу 1000 и нешто квадрати. Во изложбениот салон на Магазата во Битола, утре во 19 часот свечено ќе биде отворена новата 40-та изложба на Меѓународната ликовна колонија Де Ниро, каде ќе бидат изложени делата кои беа создадени во текот на овогодинешната 12-та ликовна колонија.